Дали 99-та година врз база на договор на доста димовски менду тачи. Целата соработничка структура на службите во албанскиот дел е растурена, е разнебитена. Па дадени се досијата. Дадени се досијата. Досијата на дадени се на страна доста нови на албански во овие на тачи на џафери. Значи ја знаат мрежата на соработници. Па ја знаат, да. И сега што беше тука интересно, значи во тоа време се води војна, јас зошто викам дали за среќа или за несреќа, еве сум бил во тој момент, сум ги видел тие работи, тие страшни предаса. Додека се водеше војната, веќе Бранко Цравенковски остварил контакт со Алија Ахмети. Значи има документација. Има документација дека Бранко има средба со Алија Ахмети. Остварува контакт на врска се преку посредници. Требле се држат во Костивар, во еден стан на контрразнавачкиот центар на Министерството за обрана. Министер е Владо Бучковски. Во тоа време, 2001 година. 2001. Бранко Црвенковски. Додека се води војната, он веќе е на линија со Алија Ахмети. Што значи на линија во станот и Алија Ахмети или со таму се посредници од страната на Црвенковски се покојниот Лазе Китановски, Верушевски и мислам дека беше Овезечевич. Милезечевич. Од другата страна е Острени, Тала Џафери, значи ние водиме војна на теренот. И Тала Џафери е. И тоа е од страна, па тие се посредниците, нова. Нова председателот на собрание, министерот за одбрана. А курир на Владо Бучковски пак е еден ваш колега, тој како беше името, сега на факултетот за безбедност. Марин Гјуровски. Марин Гјуровски, е така, е него курир. И значи додека се тоа е поразително, тоа е до ден денеска се крие, не се кажува, тоа е страшно, додека се води значи битката, веќе се прават шеми како да се струши владата во тоа време и Црвенковски да дојде пак на власт. Значи за гола власт ја продаваат државата. А вината на Лјупчо Ѓорѓиевски, гледам тука и на доста димовска и доста страјкови. Борис Страјкови да не зборуваме, тоа во најстрашното време за Македонија имавме човек за претседател, најслаб претседател во тоа време. Они тргнаа по една друга работа, за време на војна станаа воени профитери. Ова групацијата на Лјупчо тргнаа бескрупулозно, значи да се плячка. Тога се продаје Телекомот и големи пари завршија во Украина, завршија во некои такви држави за купување на оружје. Еве Лјупчо гледа се прави страшно злоство, се го продава Телекомот 51%, 51% не продава никој Телеком бидејќи таму беа разузнавачките системи на Мобра. Еден два месеци пред војната ние значи се оправдаваме Телекомот и сите разузнавачки. И сега тука има групација од четворица. Ден Дончев, Лјупчо, ајде не ги спомнувам сите другите двајца. Кои се другите? Првично им дава 20 милиони евра провизија за 49%. Ден Дончев, Лјупчо, Ѓорѓиевски, двајца има министри беа во тоа време. И овие дава 20 милиони евра им дават провизија за 49%. 49 е прифатливо, пак се доминантен. Државата да ви доминантен. Меѓутоа после Телеком значи ги виделе дека може да ја заврши работата и ме покачуваат на 40 милиони провизијата и го продаваат 51%. А во тоа време не смееше во никој случај да се продаде 51%, бидејќи разузнавачките системи на МВР се таму. Значи 51% е продаден за провизија 40 милиони. Така, ама таму се разузнавачките системи, прислушкувањето цело оди преку, значи таму се тие линии, посебен тим има таму од државната безбедност во тогашниот Телеком.